Со синоќешното отворање на самостојната изложба „Кругови“, авторот Јовица Ивановски одбележува 30-годишно ликовно творење. Љубителите на ликовната уметност имаат можност наредните денови во Центарот за култура „Трајко Прокопиев“ да видат 25 слики од најновата продукција на Ивановски, работена во последните неколку години, која всушност претставува продолжување на неговиот повеќегодишен претходно развиен концепт. Зошто „Кругови“, објаснува самостојниот уметник Ивановски. Темата под наслов „Кругови“, тоа е една вечна, трајна тема на човекот, што сме соочени со доброто и злото, нели? Еден судир планетарен, меѓупланетарен судир на различни сили, каде што превладува доброто и злото. Од едната страна се злите ангели, господари Сатана, од другата страна е нашиот Господ Исус Христос, кој се противставува на тоа зло и што може да добиеме дар на спасение, токму за човештвото, нели, за човечкиот род, повторно човекот да биде човек, пошто гледаме во која ситуација сме, нели, соочени за уништување на самиот човек. Јовица Ивановски е самостоен ликовен уметник, кој реализирал неколку самостојни и групни изложби од локален и меѓународен карактер. Учествувал на повеќе меѓународни ликовни колонии. Работам и со колонии, кога ќе ме повикаат, имам и неколку групни колонии. Чак и меѓународна Фукушима, која е интернационална, која од 2018 година е изложена на секаде, во сите градови во Македонија. 2015 креативец на Македонија, креативен уметник. Изложбата во Куманово ќе биде поставена до 22 јули годинава.